Налагате и се кратки нозете, а народот е доволно интелигентен и искусен за да свати дека се работи за постизборна измама, вели Антонио Милошовски од ВМРО-ДПМНЕ во контекст на излагањата на албанските пратеници во однос на платформата или декларацијата. Колегите пратеници од СДСМ два дена не убедуваат нас дека таква платформа од Тирана не постои, дека не разговарале за неа и дека не знаат за што станува збор. А денес еден колега пратеник од ДУИ и председателот на Алијансата на албанците Зијаден Села излегува на говорница и ја прочита платформата од Тирана, која што тие ја нарекуваат декларација од Тирана. Но важно е дека денес класично се разоткри дека ако господинот Заев лаже дека не постои платформа од Тирана, која што тој ја прифатил, неговите партнери Зијаден Села и Ејуб Алиме веројатно не лажат, бидејќи истата ја прочитаа. Ако господјата Шетеринска нема доблез да признае дека е договорена и собраниска резолуција за осуда на наводен геноцид врз албанците во Македонија од 1913 до 1953 година, каде што треба да се осудат и македонските партизани, и СДСМ тврди дека тоа не постои, денес слушнавме од Зијаден Села дека тоа е дел од разговорите со СДСМ. Затоа сметаме дека колку повеќе се влегува во лаги и во кријање на тоа што е договорено, толку повеќе во општеството ќе се создава напнатост, а собранието нема да биде ефикасно. Она што е договорено да се открие и представи пред јавноста и доколку договорот помеѓу СДСМ и другите потенцијални коалициони партнери се совпаѓа со тоа што граѓаните го гласале на изборите, тогаш никој не би требало да има проблеми, истакнува Милошовски. Но ние се сомневаме дека она што СДСМ го договорила со Зијаден Села и со другите партнери е нешто за што граѓаните не се изјасниле. И тоа значи дека е постизборна измама. Пред изборите да говорите за ефтина струја и за минимална плата и за средна плата, а после изборите да слушаме максималистички барања и уцени од една платформа создадена во странска држава за тоа кој ќе може, а кој не може да ја состави владата и собранието, навистина сметаме дека е навреда на интелигенцијата на граѓаните и дека е изигрување на нивната доверба кога гласале некој од нив за политичките партии што ги споменуваме. Предлогот патокас, доколку сериозно се разгледа, може од него да се произнесат и утврдат одредени принципи за надминување на оваа политичка криза, која што се уште трае, и да служи како основа во иднина да се превенираат вакви постизборни измами, потенцира Милошовски, според кој дел од пратениците од СДСМ се чувствуваат нелагодно, бидејќи самите не се известени и не се свесни колку нивниот председател е задолжен и уценет и на што се согласил. Пратеникот од Охрид, господинот Тунтев, кој што е почитуван колега од СДСМ, вчера тврдеше дека таква платформа не постои. Денес, откако колегите од ДУИ и од партијата на Зијаден Села ја прочитаа платформата од Тирана, самиот се најде во незгодно да објаснува што не знаел или што знаел. Но граѓаните на Охрид кои што го гласале пратеникот Тунтев, не гласале за двојазична држава, не гласале за резолуција за геноцид наводен врз албанците во изминатите години и не гласале за редефинирање на државата. Затоа ние на СДСМ му нудиме две опции. Првата опција, ако за СДСМ навистина се важни проектите, минимална плата, ефтина тарифа, просечна плата, образование или било кои други реформи што ги имале во нивната програма, ние им нудиме малцинска влада за да можат да работат на програмата која што дел од граѓаните во Македонија ја гласале. Доколку истовремено се откажат од платформата од Тирана. Доколку Заев смета дека не може или не сака да ја отфрли или смета дека истата е добра за Македонија, за стабилноста и граѓаните, и дека ќе не направи успешна држава, бидејќи истата не била предмет за изјаснување, со платформата да се оди на нови избори и граѓаните да го имаат последниот збор, уште еднаш посочува Милошовски.